Почитувани граѓани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија останува посветен на заштита и унапредување на животниот стандард на сите граѓани. Се укина дополнителната акциза на дизел горивото, со што граѓаните ќе плаќаат 2 денари пониска цена. Целта на оваа мерка е да се заштити стандардот на граѓаните преку утврдена варијабилна акциза која зависи од цената на светската берза. Со измените што се направени во Законот за акцизите во април годинава, се осигуравме да нема висок раст на цените на горивата. Така што ставивме варијабилна маргина која е поврзана со цената на барел нафта на светската берза. Односно, ако цената на нафтата на светската берза расте, оваа маргина ќе се намалува, што ќе влијае на крајната цена на горивата кај нас. Според законското решение, дополнителната акциза од 3 денари кај бензините е предвидена доколку цената на светската берза е под 390 долари за тон. Ако е помеѓу 390 и 590 долари за тон, дополнителната акциза изнесува 2 денари. И ако е над 590 долари за тон, тогаш дополнителната акциза е 0 денари, односно истата се укинува. Кај дизел горивото е предвидена дополнителна акциза од 3 денари ако цената на светската берза е под 400 долари. Дополнителната акциза од 2 денари е предвидена за дизелот кога на светската берза е помеѓу 400 и 600 долари. И доколку цената на светската берза е над 600 долари, таа изнесува 0 денари. Условите за укинување на дополнителната акциза кај дизел горивото се исполнети, зашто Регулаторната комисија за енергетика вчера ја донесе одлуката за утврдување на највисоки малопродажни цени на нафтени деривати и горива за транспорт. Предходно беа исполнети и условите за укинување на дополнителната акциза за бензините. Покрај ова, парламентарното мнозинство, предводено од СДСМ, предходно ги усвои и измените на Законот за додадена вредност, со што данокот на додадена вредност за електричната енергија го намаливме од 18 на 5%. На овој начин, почитувани граѓани, ги заштитивме семејните буџети од поскапување на цената на струјата. Сето ова се мерки кои што значат унапредување на животниот стандард на сите граѓани. Како одговорна Социјалдемократска партија, продолжуваме со мерки и политики кои се во интерес на граѓаните, на економијата, на државата. Ви благодарам. Доколку има прашања, повелете. Доколку нема, ви благодарам на вниманието.